Светската здравствена организација ја повтори препораката за носење маски секаде каде што не е можна физичка дистанца и каде што се уште има опасност од ширење на коронавирусот. Но генералниот директор на Светската здравствена организација предупреди дека само носењето маски не е доволна превенција. Masks are not a replacement for physical distancing, hand hygiene and other public health measures. Masks are only of benefit as part of a comprehensive approach in the fight against COVID-19. Во Европа бројот на ново заболени се намалува, но и натаму расте во Латинска Америка, Африка и делови од Азија и Блискиот Исток. Во Мексико минатата недела имаше рекордни 1000 мртви во еден ден. Бразил сега е на второ место по бројот на инфицирани, зад Соединетите Држави. Во Кина научници започнале тестирања на антитела со кои би можело да се лекува или превенира COVID-19. Неутрализирачки антитела биле идентификувани и изолирани во крвта на излекувани пациенти, а потоа култивирани во лабораторија. За разлика од вакцина која го стимулира имунитетниот систем да продуцира антитела, овој нов третман со култивирани антитела директно го убива вирусот. Пандемијата ја зголеми нееднаквоста во Соединетите Држави, соопшти Американскиот институт за политички студии. Невработеноста е на најлошо ниво од 1930-та година, а милиардерите го зголемиле своето богатство за трилионски суми долари. Председателот на Светска банка, Давид Малпас, оцени дека економските последици од пандемијата ќе се чувствуваат најмалку една декада. Дополнителни 60 милиони луѓе ќе станат екстремно сиромашни. На виртуелниот самит за вакцина, светски лидери зборуваа за необходноста идната вакцина против коронавирус да им биде достапна на сите. A vaccine by itself is not enough. We need global solidarity to ensure that every person everywhere has access. На самитот, организиран од невладината Гави, Алијанса за вакцина, беа собрани околу 9 милиарди долари од донатори, влади и фондации. Фондот не е само за развој на вакцина против COVID-19, туку и за имунизација на децата ни светот и од други болести.